Тетовци против поскапувањето на електричната енергија. Вчера вечер во голем број се појавија на Тетовскиот градски плоштад да го изразат своето незадоволство од најавеното поскапување на струјата. Собирот беше во организација на неколку невладини организации од градов. Има многу голем револт од граѓаните, бидејќи не беше ни времето, ни моментот да се поскапи, да се направи еден таков потег, значи да се побара од регулаторната комисија да се покачи струјата во моментот кога луѓето се во една длабока криза, економска криза поради пандемијата, само заради тоа што гигантот не успеал да ги постигне таргетите за профит, затоа луѓето се бескрајно револтирани и едното од барањето на оваа организација, на овој протест е да се повлече таа одлука за покачување на струјата. Уствари сега е моментот не да се покачи, туку треба уште да е поевтино поради ова лоша состојба. Да, лоша состојба, да. И исто така бараме од владата да го повлече како орган оваа комисија, бидејќи како што се докажа до сега, работи во интерес на гигантот, не работи во интерес на народот и истовремено да се формира нова комисија арбитрарна која ќе ги уствари брани интересите на граѓаните. Од невладиниот сектор потенцираа дека бараат Ивана да не биде монопол на пазарот во електрична енергија, односно да има и други оператори кои ќе нудат такви услуги.